Не, го снима. Да. Снима. Еве, почнува да ги пушта пак. Да. Одите каде ги. Од тебе се плаш. Ей, ти го, од... Па, од кучињата бегаат од него. Сајта се плаши. Тум. Ети го, ети го, нека оди. Лази буба, тражи ничу, лази буба. Саде доле ти, качи се горе. Че го мрнеш сад, кога ти не можеш да сними, седи овде. Лази буба, лази, лази. Тетка ми една чичера дојде, бе? Пречера. И он веќе синоќа сака што со неја да спи. О, не беш тебе. Лази буба, лази, лази. Смешно, мал. Чекай да го ципнам ова дете, чекай да го ципнам, јас ќе да спе. Да. После душовадници. Да. Нека лази, бебе, види како се снимаш. Тато, чекай, ли ти се приближуваш, не можеш да го тргаш. Не, да се приближува. Чекай, така се од изгледа. Има нешто. Кој ти е поголем? Не, не. Нема, не, да има. Чекай, да јас да ти кажам како се доближува. Што е? Уште ли ти се доближу? Кај ќе одиш да ти? Чао, чао, чао. Ана више, готово. Ајде, ајде. Ајде. Дај подруг. Чао. Се врти овој. Чао. Хрукче. Ако сакам, ти ќе ми кажеш. Ти се приближу. Малце. Ајде, ајде, ајде. Ох, на не, чао. Чао. Хох, да те муќу са бабат. Да те муќу са бабат. Ај, што е гаш така? Не нажмя. Ниска.